Седум земји најсиромашните во Европа. 1. Молдавија. На прво место на нашата листа е Молдавија. Оваа земја, сместена во источниот дел на Европа, има најниско ниво на БДП по глава на жител. Молдавија се соочува со сериозни економски предизвици, вклучувајќи корупција, ниски инвестиции и миграција на работна сила. 2. Албанија. На следно место е Албанија. Иако оваа земја има значителен напредок во последните години, економските разлики се сѐ уште забележителни. Поради висока стапка на невработеност и ниски плати, многу луѓе се соочуваат со економски потешкотии. 3. Босна и Херцеговина. Третата на листата е Босна и Херцеговина. Земјата се соочува со економски проблеми поради политичка нестабилност и висока невработеност. Социоекономската ситуација е предизвикана од сложениот политички систем и дефицит на инвестиции. 4. Македонија. Македонија е исто така меѓу најсиромашните земји во Европа. Македонија има потреба од значителни економски реформи и подобрување на инфраструктурата за да се зголеми животниот стандард на своите граѓани. 5. Србија. Следната на листата е Србија. Иако Србија има значителен економски потенцијал, земјата сѐ уште се соочува со предизвици како што се висока невработеност и економска нерамнотежа, што влијае на нивото на живот. 6. Косово. Косово е исто така меѓу најсиромашните земји во Европа. Соочувајќи се со политичка нестабилност и висока стапка на невработеност, Косово има потреба од значителни економски и социјални реформи за да го подобри својот статус. 7. Црна Гора. На крајот, Црна Гора е последната земја на нашата листа. Иако е туристички популарна, економската нерамнотежа и високата стапка на невработеност ја доведуваат во групата на најсиромашни земји во Европа. Заклучок: секој од овие региони има своја уникатна историја и предизвици. Најсиромашните земји во Европа се соочуваат со многу пречки, но исто така имаат и голем потенцијал за раст и развој. Надежта е дека со напори и поддршка, тие ќе можат да ја подобрат својата економска ситуација и животниот стандард на своите граѓани. Ако ви се допаѓа ова видео, не заборавајте да се претплатите на канал Тампес, да ја споделите оваа информација и да оставите коментар за тоа што го мислите. Благодариме за гледањето и се гледаме во следното видео.